Ние како држава посегнавме по сомнително задолжување, кое што под сомнителни околности околу изворот на финансиските средства, а практично истите се пари на граѓаните кои што сите заедно ние ќе треба да ги сервисираме и да ги враќаме низ годините кои што ќе доаѓаат, а од друга страна имаме ситуација во која што средствата кои што се како грантови спрема државата се тотално неискористени во последната година. Добро, пак еве. Ја ќе наведам само еден конкретен пример на сериозноста на општината и општинската администрација во Крива Паланка по однос на искористувањето на европските програми и фондови кои што ни стојат на располагање, односно во три програми, денеска општина Крива Паланка реализира шест апликации во вредност повеќе од 2 милиони евра. А тоа се преку европски фондови. Тоа преку европски фонд. И тоа од една страна ја отсликува сериозноста и капацитетот на општина Крива Паланка, од друга страна користиме европски фондови и пари кои што ни се гранти, донации, кои што утре граѓаните немаат обврска да ги враќаат и да ги сервисираат. И денеска практично тоа го видовме и нотирано во извештајот на Европската комисија.